По повод 20 годишнината на Адора и 10 години успешна македонска градителска приказна Адора Инженеринг, пуштен е во употреба новиот елитен стамбено-деловен објект Скопје подводно. Сместен во срцето на метрополата, во централното градско подрачје, непосредно под зелените падини и природните убавини на водно, овој грандиозен објект нуди идеални услови за модерно, урбано и релаксирано живење, што е тренд во светот. Овој објект има 15.000 кубни високо квалитетен бетон вградено. Проектиран МБ-30, он е МБ-44. Проектиран МБ-40 покажува МБ-49. 30 до 40% преддимензиониран. Благодарение на неймарите, на нашите партнери, УСИЕ, АДИНК, Македон бетон, овде е вграден најквалитетниот бетон не во Македонија, на Балканот. Здраги купувачи, верувајте во себе, верувајте во овој објект, не дај Боже да се тресе земјата кора, вие ќе биете безбедни под овој елитен стамбено деловен објект. Јас како инвеститор и мојот стручен тим и партнерите ви гарантираат. Тоа е бетонот што е вграден во овој елитен објект. Овој елитен објект има 143 елитни стамбени единици, најмалиот стан е 70 квадрата до 135 квадрата. Имаме 1000 квадрата деловен простор и 236 паркинга. Оваа локација е платена 520 евра по квадратен метар, 100% комунали. Јас во оваа прилика сакам да ги поздравам моите купци, купувачи, односно нашите соинвеститори. Без вас оваа дело немаше да биде. Ви благодарам, драги купувачи, да биете среќни, безгрижни и во сигурни домови живеете. Елитниот стамбено-деловен објект Скопје подводно е круна на 10 годишното работење на Адора Инженеринг. Незиниот постојан раст и лидерската позиција во високоградбата, зашто потврда е 20-тото место меѓу најуспешните компании во Македонија за 2011 година, според рангирањето на Централниот регистар. Двете престижни признанија инвеститор на годината во 2010 и 2011 година, бројните награди за обштествено одговорни практики и многу други признанија. Оно што го гледате со голо око, 9 катови горе, 2-3 нивоа под земја, многу станови околу, еден навистина капитален, грандиозен објект кој што е круна на нашето работење во овие 10 години, кој што заокружува 18 навистина величествени дела на Адора Инженеринг, е нешто што се гледа со голо човечко око. Но она што е внатре, вела тоа некој што познаваат оваа дејност, е многу поважно. Почнувајќи од земјата, од темелите, потоа она што е во зидовите, она што е во изолацијата и на крај она што значи тренд во светот енергетската ефикасност. Тоа се делата кои што го красат овој објект, но и останатите. И морам да резимирам, значи она што е наша гордост, а тоа се, како што реков, сите 18 објекти се градат и уште, а кои што се нанижани во бисерната градежна алка на Адора Инженеринг. Формулата за успехот на Адора е добро избалансираниот спој на теоријата, науката и практиката. Искуството тука што го земав заедно со тимот на Адора Инженеринг, со вработените, со мајсторите, со сите градежни објекти, ме направи една посебна личност да бидам, затоа што ниедно образование не може практиката да го научи. Затоа на сите млади, јас се вклучувам во младите, најдобро образованието да го стават во практика, во реален и најтежок дел, бидејќи градежништвото, ви уверувам дека е најтешкиот момент. Драги комши, да знаете дека јас сум во овој објект, тоа значи дека е најсигурен и најдобар.
чест ми е, значи, и привилегија еден таков човек што дојде во нашата струка, што ја разбранува и донесе сосема нови ветрови, нови стандарди. Сите честитки за овој убав настан, за неговите јубилеи, значи за убавиот комплекс, за 20 години Адора, 10 години Адора инженеринг, реков само 10 години, целиот негов дух и сето тоа што го кажа го донесе во градежништвото. Успешната приказна продолжува, ние бевме една од овие компании кои што имаме среќа да работиме со професор Шифлиганец. Овие стотици илјади кубици бетон, стотици илјади кубици челик, ние бевме компанијата Евроконсалтинг кој што ги испитуваше и кој што ги покажа овие врхунски квалитети. Со среќа нека ви се јубилеите, нека ви се множат објекти, само така и само напред. Елитниот стамбено деловен објект Скопје подводно, во пригодно украсен амбиент, полн со изненадување и шеги. Беше осветен според христијанските обичаи на Македонската православна црква и пуштен во употреба со сечење лента од страна на семејството Чифлиганец. Адора Инженеринг и овој пат ја потврди традицијата на обштествено одговорна компанија. Со изградба на фонтана со ликот на Пресвета Богородица, што како заштитничка на компанијата го краси дворот на објектот и со хуманитарна акција за собирање стара облека во соработка со Црвениот крст Скопје, зашто дарителите добија благодарници. Настанот кој се прераскажува и памети од гостите, освен промотивните, имаше и атрактивни културно-забавни содржини.